Срдечни изјави, честитки за изборот и голема желба за натамошна соработка, но и едно прецизно барање испорача денеска бизнис заедницата до опозицијската ВМРО-ДПМНЕ е по првата средба со незиниот лидер, да не го кочи носењето на економските закони во парламентот. Обично ние одиме таму да им честитаме, рече Азески, но не е проблем што Мицкоски дојде тука, бидејќи голем дел од раководството на таа партија има поминато ни структурите на Стопанската комора. Нашите предлози за економијата што ги испраќаме до владата ќе одат и кај ВМРО-ДПМНЕ, за и тие да дадат свое мислење, вети првиот човек на комората. Економските закони или законите во собрание што влијаат на економскиот амбиент стварање, да покрај политичките превирања кои што постојат и различити погледи во државата, добијат нивна подршка и нивни приоритет, затоа што мислиме дека е добро за сите да не го кочиме тој процес на развој на економијата. Добиле уверување дека ова раководство на партијата ќе биде бизнис определено и ќе го поддржува стопанството. Мицковски од позиција на гостин не пропушти прилика да ги искритикува владините економски достигнувања. Рече дека паѓаат сите економски параметри. БДП за лани на место со раст од 2,6% ќе заврши со едва и 0,5%. Има минус од 100 милиони евра дури и во однос на ребалансот. Паѓаат и инвестициите и индустријата. Иако не го прочитал во детали, тој не верува дека владиниот план за економски раст и законот за поддршка на инвестициите ќе бидат соодветен одговор на потребите и проблемите со кои се соочува стопанството, но не кажа конкретно дали ќе го гласаат во собранието. За нас како ВМРО-ДПМНЕ, како политичари е многу значајно да добиеме правилна навигација, какви се нивните потреби, а наша задача понатаму ќе биде сето тоа да го моделираме и да најдеме соодветни решенија, а понатаму кој ќе формираме следната македонска влада и тоа да го примениме на дело. Затоа што празно слово на хартија не значи ништо нити за нас како политичари, нити пак за бизнис заедницата. Сушност, вели Мицковски, ќе преминеме на една нова пракса, опозицијата да нуди политики, па да видиме како на тоа ќе реагира владата.